Условни казни за македонските пчелари кои залутаа, па наместо во делчевското село Селник по грешка завршиле во Бугарија. Нив Реонскиот суд во Ќустендил ги осуди по 3 месеци затвор условно за 3 години, како и глоба од 100 лева, односно околу 48 евра. Според соопштението на веб страницата на судот, 39-годишниот Горан Х и Милан М на возраст од 62 години, на пат кон селото Селник и местото каде што биле поставени нивните сандаци со пчели, без дозвола и на неопределено место за тоа, навлегле на територијата на Бугарија. Грешката настанала кога двајцата пчелари одлучиле да тргнат кон Киселица на македонска територија, но бидејќи патот бил непрооден, отишле по друг пат и навлегле на бугарска територија, во близина на 81-виот граничен камен, на околу 800 метри од маалото Мишуглиска во бугарското село Ветрен, при што биле фатени од бугарската гранична полиција. Реонскиот суд Ќустендил пресудата ја изрекол по постигнат договор меѓу Реонското обвинителство Ќустендил и адвокатите на обвинетите.